Како ќе го ослободиме финансискиот сектор во Македонија? Ќе го отвориме пазарот во една слободна финансиска зона на потегот Скопје, Охрид, Струмица со буквално слободна финансиска инвестициска зона за приватни инвестициски фондови. Грото од капиталните инвестиции, наместо да служат за корупција на властите, на премиерот, на вице-премиери, на министри, на владачките гарнитури, ќе ги ставиме во служба на населението, освен за оној екзистенцијален инфраструктурен минимум кој што е потребен за секоја држава во мали рурални средини, патишта, водовод, канализација, да не газат луѓето. Као, грото тоа треба да оди партнерски со народот, со крупниот бизнис, но и со микромалите и средни предпријатија. Станува збор за потенцијал од околу 700 милиони евра на годишно ниво. Овие 700 милиони евра на годишно ниво морат да се стават во функција партнерски со народот. Ние мора да го ослободиме секторот на акционерскиот капитал. Наместо да бидат депозити во банките, тие пари кои што граѓаните сакаат да ги штедат, да им се дозволи да ги даваат во акции на меѓународна берза и на меѓународен план, затоа што профитите и богатството од тој дел ќе доаѓа повторно во Македонија. Тоа е тој бруто општествен производ кој што го надминува бруто домашниот производ во Македонија. Капиталните инвестиции во посебен македонски инвестициски фонд еквити до 33% ќе бидат замајецот основа за докапитализација на фондот од овие приватни инвестициски фондови во оваа слободна финансиска зона, од сите приватни инвестициски фондови кои што ќе дојдат во неа и ќе бидат одоначени со нулта стапка на одоначување. Ова е гаранција дека во Македонија ќе дојдат милијарди долари во слободна зона, долари кои што ќе бидат на располагање на крупниот капитал, на малиот и среден бизнис во Македонија, да црпат ефтини финансиски средства. Тоа е конкуренција на банкарскиот сектор. Така ќе отвориме солвентноста на бизнисот во Македонија. И тоа е нашиот проект за 50.000 микромали и средни предпријатија, на кој што државата ќе сподели од делот на капитални инвестиции од својот буџет, дел за да можат тие да го експресираат својот моќен творечки потенцијал. Секое семејство во Македонија ќе добие подадена рака од државата да може да стане партнер со неа во овој инвестициски фонд на база на еквити. Да појаснам, тоа значи дека до 5 години државата мора да се ослободи од тие средства. А секоја година ќе правиме докапитализација со нови капитални инвестиции и секоја година ќе се прави докапитализација со нови инвестициски вложувања од приватни инвестициски фондови во фондот. Овој инвестициски фонд ќе прерасне во моќен фонд кој што не само ќе учествува на јавни тендери во Македонија за Чебрен, за Галиште, за Бошков мост, за Вардарска долина, за гасификација во Македонија, за коридорите 8 и 10, за новата рафинерија во Македонија на потекот Буриево према Беласица. Значи за Македонија соларен парк со 280 сончеви денови, за Македонија буквално првата земја во Европа која што ќе произведува зелен хидроген, проект кој што ние го зборевме 2020 година, никој не веруваше во тој проект, но еве денеска владата донесе буквално насоки и донесе одлука да во Неготино и во Битола повеќе од 1,1 гига ват енергија оди со хибридна или комбинирана гасно-водородна електрана. Тоа значи дека третиот бран алтернативни извори на енергија хидрогенот ќе стане основа на Македонија. Зошто? Затоа што Солунска глава како вториот базен во Европа по издржност на вода и Галичица како третиот базен во Европа по издржност на вода после Виенскиот е огромен ресурс. Македонија може да ги задоволи потребите на Европа за енергија и да го премостиме јазот што се случи со руско-украинскиот конфликт. Ова се нови иновативни иновациски решенија во енергетскиот сектор, така што овој инвестициски фонд може да стане моќен во еден буџетски циклус од 4 години, може да премаши 20 до 30 милијарди долари капитал кој што ќе биде на располагање на сиот бизнис, не само во Македонија, ќе учествува на јавни тендери и во Србија и во Бугарија, во целиот регион на југоисточна Европа. Значи тој по концентрични кругови ќе се шири инвестициски и ќе го освојува пазарот во регионот, а сето тоа ќе ствара ново додадено богатство во Македонија, ќе расте бруто домашниот производ и нормално ќе расте квалитетот на животот во Македонија, затоа што ќе се ослободи сериозен материјален потенцијал да ги платиме пензиите, да имаме квалитетен пензионерски живот на таа ранлива категорија на граѓани, сите да отидат над екзистенцијалниот минимум од 24.000 денари по пензионерско семејство или утре по пензионер. Затоа се што може да направи државата, мора да направи за овие раливи категории на граѓани, каде што ќе интервенира директно со мерки на социјална политика, а сиот овој сет
на економски мерки и политики, на овие стратегии и политики во делот на економијата, инвестициите и финансиите на Интегра Македонска Конзервативна партија, како коалиција Храбро за Македонија ќе бидат сигурна гаранција како Македонија да го премости јазот од застојот во преговорите со Европска унија поради неприфаќање на промените на уставот. Од тука ние даваме идеално решение, даваме мост за премостување на оваа ситуација. Македонија ќе отвори економски перспективи сама, ќе ја донесеме Европа дома. Немате друга политичка партија на политичка сцена како Интегра и коалицијата Храбро за Македонија, која што има знаење, умење, вештини и теориска наобразба како точно да го изведе процесот на економска препорот на татковината, како да отвориме ново економско инвестициско движење во Македонија и за бизнисите и за секој поединец. Државната администрација ќе добие шанса да стане партнер со инвестициските фондови, ќе стане партнер да го развие својот предприемачки дух, да напушти државна администрација и да почне да работа за себе. Така ќе растеретиме државната администрација, ќе ги намалиме сите несуштински трошења во државата. Јас реков, секој министер ќе си го плаќа своето кафе. Нема повеќе јадење бифтеци, нема ораси, нема лештици на сметка на државата. Секој министер во секоја државна институција ќе мора да си ги плаќа сметките од свој џеп. Ќе се намали репрезентацијата, ќе се намалат купувањата, ќе се прекинат купување на патнички автомобили, на набавка на биро опрема и така. Се што е несуштиско ќе биде намалено, ќе се растерети бремето од државната и јавна администрација, ќе се растерети бремето на владините трошења, ќе се зауздат тие владени трошења и ќе се отвори по тој основ исто така додадена економска перспектива во Македонија. Овој заокружен сет на економски и финансиски мерки ќе гарантира дека трудбеникот во Македонија повеќе нема да штрајкува. Трудбеникот во Македонија ќе биде среќен и задоволен од постигнатото во својот живот, во својата татковина, со платформата на Интегра за економски препорот на Македонија за отворање на тој процес на нова македонска ренесанса. Тоа ќе отвори простор за сите останати сегменти во општеството и за образованието и за здравството. Ќе направиме богата, образована, но и здрава нација. Затоа што ако немате образована и здрава нација, таа не може да биде ни богата. Државата, ако стане населението богато, ќе стане богата и просперитетна држава. Затоа ве повикувам на 8 мај да гласате за број 3, заокружите го број 3. Гласате за коалицијата Храбро за Македонија. Оваа економска платформа за моќен економски препорот на Македонија, на Интегра Македонска Конзервативна партија, е сериозна додадена вредност во коалицијата Храбро за Македонија. Дајте ни шанса од парламентот да ја пласираме во законски решенија. Дајте ни шанса да притиснеме владата да носи владини стратегии и политики согласно оваа платформа и стратегија. И ќе бидете сигурни дека во периодот пред нас ќе имате квалитетен живот повеќе од било кога досега во Македонија. Бараме подршка за број 3, заокружите број 3, гласете Храбро за Македонија.